Празникот во чест на великомаченичка Марина Огнена Марија, која народот наречена Марена, се слави секоја година на 30 јули, а овој ден се смета за најтопол ден во годината. На овој ден не се работи ниту дома, ниту во поле, затоа што се смета ако се работи може да избие пожар и да се уништи годишната реколта. Светата великомаченичка Марина е родена во Антиохија и е ќерка на жрец идолопоклоник. На 15, според други на 16 годишна возраст, по свирепото мачење и била отсечена главата околу 270 година. Тогаш се убиени и 15.000 луѓе што поверувале во Исус Христос и ја прифатиле неговата вера, кога на небото виделе знак дека била мачена светата великомаченица Марина. За спомен на незините страдања, Светата православна црква незиниот ден го празнува на 30 јули. Во народот е позната како Огнена Марија и е господарка на оганот, но и покровител на сеидбите кои ги чува од порени дождови и пожари. Како што може да се види во народното верување, сиве овие три дена се поврзани со оган. Имено на Кирик во некои краишта, според диалектниот говор, е блиску до Чурук Чуруци, народен назив на овој празник. Во Антиноген исто така имаме асоцијација на оган, а и светата великомаченица Марина народот ја вика Огнена Марија. И не случајно овие три дена во народниот календар и во народното сваќање одат заедно под едно име Горешници, од горештина многу топло, или Чуруци, од чур чад оган, бидејќи и во народното верување бројот три има посебно значајно место. Во Кочанско, мала црквичка посветена на Огнена Марија постои во близина на село Бели, каде што има и лековита водичка.